Добро вечер. Јас сум Васко Јефтов, емисијата во центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. Тема за вечерва, интервју со министерот за внатрешни работи господинот Митко Чавков на тема како доаѓа до спојување помеѓу Зоран Заев и Зоран Верушевски, како оди таа цела операција на прислушкување во рамки на Република Македонија, кој е чадорот кој стои за Зоран Заев и Зоран Верушевски, кој стои за тие косовски банди кои минатата година, а и пролетта оваа година се обидува да ја дестабилизират или да ја прекроат Република Македонија и на крајот дали криминалното подземје е ангажирано да прави политички процеси и немири во рамки на Република Македонија. На почеток да одговориме на прашањето дали постојат разузнавачки информации дека се подготвуваат одредени терористички акции или атентати за елиминација на Никола Груевски и Али Ахмети. Реални се заканите. Не можам да ги кажам имињата, службите ги знаат и странските служби ги имат констатирано и неизвестиле за тоа што постои во за тие лица и тие лица се информирани. Имаш одредени најави на претседателот Иванов дека има закани за двајца лидери на две политички партии. Има ли мавара информации за тоа? Ги следав пресконференциите на претседателот Иванов кои што ги имаше во врска со аболицијата. Јас од позиција на министер на министерство за внатрешни работи можам да кажам дека и во континуитет има одредени закани против и против лидери на политички партии, така да не би сакал сега во детали да меѓутоа јавноста заинтересирана министре. Груевски, односно лидерот на ВМРО ДПМ, него засили своето обезбедување и тоа беше објавено некаде пред еден и пол месец. Кај Али Ахмети има перманентни закани за него елиминирање. Дали Груевски и Али Ахмети се луѓето кои има засилени закани за нивна безбедност последните половина година? Факт е дека има разузнавачки информации за одредени закани и тоа беа и причините за заекнување на обезбедувањето и кај претседателот на ВМРО ДПМ и кај претседателот на ДУИ. И тоа беше во подолг временски период пред пресконференцијата на претседателот. Што значи подолг временски период? Повеќе од половина година, повеќе од една година? Па, значи, не би сакал сега да лицитирам со временски периоди, меѓутоа во континуитет се проявува одредени закани, особено према закани према претседателот на Демократска унија за интеграција. Господинот Али Ахмети. Господинот Али Ахмети, да. Дали има тоа врска со Диво Населје и тоа што се случуваше во Диво Населје минатата година на 9 мај? Пред случувањето во Диво Населје, за време на случувањето на Диво Населје и после случувањето во Диво Населје, можам слободно да кажам дека беа интензивирани таквите закани према Али Ахмети и полицијата во контекст на таквите закани, проценките кои ги имаше, преземаше и соодветни мерки на превенирање и на обезбедување. Дали Али Ахмети, конкретно прашав, дали Али Ахмети барал од МВР или од своите коалициски партнери во МРО ДПМНЕ да биде преземен акција за елиминација на таа група во Диво Населје? Не, значи министерот за внатрешни работи си реагираше во согласно со своите проценки за заканите кои што постоја, врз основа на информации кои што од претходно ги имавме ние за припадници на групи кои што се познати по насилен екстремизам и по тероризам, вклучително на членови од оваа група од Косово, кои што беа учесници во командовските настани, истите има силни конекции и спреги со поединци од Република Македонија. И во тој контекст ние, значи, во континуитет ги собиравме, ги анализиравме информациите и некаде при крајот од самата оперативна акција, која што беше спроведена во Куманово, отпочнавме со пример на посебни истражни мерки. Мила дека таа група ги рекетира, ги уценува, па дури им се заканува на еден поголем број на албански политичари во регионот, кои се на јавни функции, не само Али Ахмети, одредени градоначалници тука во Косово, во делот на Јужна Србија, и дека всушност основната преокупација на таа група била на тој начин да собира рекет и да собира средства кои ќе може да ја користи подоцна во нивните криминални активности. Имате ли одредени индикации дека таа група се заканувала на одредени политичари во рамки на Република Македонија? Значи, припадници од оваа група ние ги имаме и во минатото идентификувани и утврдено со нивни криминални активности во Република Македонија, но и со криминални активности пошироко во регионот и во Европа. Впрочем, тоа не се потврди по реализацијата на групацијата и по профилирањето на секој поединечен субјект кој што беше зафатен во рамките на таа оперативна акција. Меѓутоа, не само по насилен екстремизам, по изнуди, по уцени, веќе во рамките на нашите активности имавме идентификувано веќе конекции со исламски радикали од поединци од оваа група, така да имаат поширок
би кажал, криминален контекст на нивно делување или обсек на криминални активности, но и поширок географски обсек на нивното криминално делување. Еден од нив, мислам дека го имавме за напади и провали во златарски дуќани. Имаше значи случаи на изнуди, така да во еден подолг временски период имавме ние доста информации и сознанија за присуство на такви поединци кои што беа вклучени во конкретни криминални акции. Прва пауза за реклами, останете со нас, погледнете и рекламите и се враќаме со втори дел на нашата емисија. Вемачи вишок желудочна киселина, жиговина или надуеност? Имате пожар во стомакот? Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со кафетин колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Zinaiko German Lemonade. Малпиги е маргината или позната како ацерола. Исклучително богата со природен витамин С и потекнува од Барбадос. Сега ацеролата е достапна за сите. 100% природен витамин С за деца. И природен витамин С за возрастни. Затоа за моите најблиски јас одбрав Ацерол Алкалоид. Таблети за џвакање со природен витамин С и неодолив вкус. За нас се терористи, но гледате како тие терористи кои минатата година го направија тоа што го направија во дивно население во Куманово, беа погребани на територијата на Косово со сите државнички и воени почести. Ова што вие го кажувате, знаете, не кореспондира на начинот или формата како те се погребани на Косово. Те се погребани на Косово со највисоки воени државни почести. Па дури неколку дена после тоа што е случај во диво населје, во посета или на одредена конференција тука во Скопје дојде косовскиот министер за внатрешни работи и го прави она, да речеме, немил настан, да не речам инцидент, не сака да учествува на таа пленарна седница, тука има само некоја неофицијална билатерална средба во фојето на хотелот со вас. Значи, овие луѓе кои велите дека имате сериозни индици за криминални активности, па дури изнуди, па дури поврзување со одредени терористички структури во Сирија или на Блискиот Исток, се погребани со највисоки почести на Косово. Факт е дека поединци или повеќето од оваа криминална група, од оваа терористичка група, имаат учествување или во војните во Косово и во Македонија во 2001 година, во рамките на кризните подрачја кои што беа нели и во Косово и во Република Македонија. Факт е дека имале конекции со субјекти од различни политички партии од албанска националност и во Република Македонија и во Косово, блиски релации со актуелни политичари во Косово и Хашим Тачи, Рамош Харидинај. Рамош Харидинај и структури блиски до него. Меѓутоа, се не би сакал да навлегам во толку детали, бидејќи се уште се осетливи информациите со кои ние располагаме. Ова се резонавачки информации. Да, и ова се актуелни прашања кои што и понатаму се и предмет на интерес на нашите служби. Така да, независно од судските случаи. Добро, господин министер, која е агендата на оваа група, ако има такви конекции?
ако имат учество или еден таков мина труд во сите тие настани тука на Балканот 2001 година во Македонија и на територијата на Блискиот Исток, која е агендата на оваа група? Сигурно не дошли у Куманово да крадат во златарски дукини, како што рековте претходно, дека имало и такви активности. Значи, не дошли у Куманово да направат нешто многу покрупно. Што? Значи, без никакво двумење, за нас е абсолютно јасно дека ова криминално-терористичка групација имаше намера да ја дестабилизира Република Македонија. Тоа го утврдивме не само врз основа на анализите, на информациите со кои ние располагавме и беа предмет на наши интереси во подолг временски период, го утврдивме тоа со примата на посебните истражни мерки, го утврдивме тоа со профилирањето на нивното криминално работење во поширок контекст, можете да видите и по социјалните мрежи кои се нивните агенди, но во крајна линија, нивните проценки биле, и тоа беше дадено и како известување пред јавен обвинител, од кога почнаа постапките после реализацијата на акцијата во Куманово, но и од други информации, дека нивната намера била да нападнат во исто време неколку полициски станици, очекувањата да им се приклучат, луѓе или лица, припадници на албанска националност вработени во Министерството за внатрешни работи и веројатно да им се приклучат или да солидаризират поширок круг на лица. Слободна, тоа беше нивната агенда. Албанска територија во делот на северозападна Македонија. Така е, тоа беше нивната агенда, меѓутоа очигледно проценките им беа нереални, бидејќи тоа не се случи. Експертите се согласни во една работа, дека така софистицирано оружје кое било пронајдено кај тие терористички банди кои делуваат во диво населје е адекватно со квалитетот на оружјето со кој се опремени македонските специјални единици. Тука се постава прашањето како може такви бандитски структури да имаат пари, да имаат линкови да може да набават така софистицирано оружје со потекло од Америка или од Израел. Кај тие луѓе е најдено софистицирано оружје од американско производство, од израелско производство. Значи, такво софистицирано оружје на слободниот пазар многу тешко се наоѓа. Како е можно кај таа криминална група да се најде така софистицирано оружје? Јас пак ќе повторам дека таа е многу сериозна терористичка групација која делувала со години наназад и сето тоа оружје потекнува од илегални пазари за оружје. Илегални пазари за оружје кои во континуитет постојат не само практично на Балканот како за останото оружје. Софистицирано оружје за улични борби, за одредени борби во нокни услови, одредени противракетни системи. Значи, тие се средства и орудија кои се најдени таму. Самите средства и орудија и нивната обученост кажува за нивните намери и ги потврдува нивните намери цели кои што ги имаат тие пред да отпочнат активноста за во Република Македонија. И остана мноштво спекулација околу тој случај, дека таму се најдени или субиени одредени нивни тренери, кои се странски државјани. И тоа кореспондира со на намалување на бројката, која во сообщењето на Министерството за внатрешни работи се направи, од 14 се намали бројката на 10, а сите спекулации одаја дека има огромно количество на загините таму. Знаете, кај нас имаше огромен број на повредени. Таму гледате, немаше безмалку повредени, беа убиени или беа заробени. Дали тоа значи дека некои луѓе се излечени надвор од тој обрач, дали имало таму странци, дали намерно и свесно Министерството го намалало бројот на убиени луѓе за да прикрие дека таму имало странци? Не, дефинитивно беше грешка во известувањето од Министерство за внатрешни работи. И секако е разумно, според мене, во таква ситуација... Грешка се извинам на ето, 14-10? Не, не станува збор за... Тоа станува збор дека една третина, помалку. Не станува збор сега за... Не станува збор сега за не знам каква грешка во намалувањето на бројката, но генерално, да кажем, известувањата беа додека траја акцијата, додека траја активностите на двете страни. Знаете, додека траја активност, амбасадата на Република Америка во Република Македонија издаде со сообщение никаде додека трае акцијата во саботата дека има загинати цивилни жртви. Знаете, додека трае таква акција кај што македонската полиција и држава се бори против организирана група која има таква агенда, нели, да на преслободна територија и може би подоцна втора фаза да ја ослободи или да отцепи таа територија од Република Македонија, се јавува една од клучните амбасади кои вели има цивилни жртви. Тоа по мене значи што дека сака некој да долее бензин на веќе запалениот оган. Не може поинаку да се свати.
Сепак, јас би во контекст на ова акција или на овие случувања во Команово, би го свртил внимањето и на тоа што предходеше на таа акција. Ако се сеќавате, имаше на некој начин обиди за вознемирување или за дестабилизација во државата со серија на поединични терористички акти или действија. Знаете дека беше ракетиран Основен суд еден, односно Судска палата. Знаете дека на неколку наврати беше ракетирана владата на Република Македонија. Со, мислам дека беа три пати, три случаи. Знаете дека имаме... Тие ракетирање на владата, ви ги подразувате со ова група? Значи, само да додадам поставувањето на експлозив пред полицијските станици во Тетово, во Куманово, сето тоа во еден поширок контекст укажуваше на интенции и на намери за една поширока дестабилизација на Република Македонија. Од овој албански тоа факт. Кулминираше, да, тоа кулминираше од структури на блиски до ова криминална до ова терористичка група и кулминираше со настаните во Куманово. Значи ракопис сличен на 2001 година. Апсолутно. Дали некаде пред околу 2 месеци, тамо некаде на почетокот на април до средната на април оваа година се подготвува сериозни терористички акции за дестабилизација на Република Македонија. Сите информации говорат дека група од 40 на косовски терористи и криминалци требало да дојде или дошла на територијата на Република Македонија и имала задача да направи дел на слободна територија во делот на северозападна Македонија, а подоцна со текот на настаните тој дел од територијата на Република Македонија да биде отцепен и да биде приклучен кон територијата на Република Косово. Требало се делова два правци, како прво да се направат одредени киднапирања на членови на фамилијата на високи политички владени функционери и како второ да се напад на затворите кај што се сместени овие терористи кои беа апсени во таа акција во дела населје. Да не ве лаже министерот за внатрешни работи. Пред отприлика 20 кусур дена, кога летаат цел ден хеликоптерите и кога не лажеа дека следат емигрантски групи кои што продрале во Република Македонија, не е точно. Тоа беше токму работата со ова 40 члена група уфрлена од Косово, која што имаше 17 сандаци со муниција и со оружје. Цијат цел беше да влезат во нашите затвори, во дел во затворите, затоа што се предпоставува слабо чувани, да протурат оружје до оние кои што се во од кумановските настани, кои што се во судовите, и во исто време да киндапираат видни граѓани или членови на нивното семејство и да барат, размена. Дали тие индици се сериозни и одговарат на вистина? Ајде да не тргнам сега од информациите кои се излезени од Стефчиќ Јакимовски во негово интервју. Генерално, ние како служба, како полиција, во континуитет ги следиме активности, ги собираме и анализираме и проценуваме информации токму во тој контекст. И јас одговорно тврдам дека во континуитет има такви информации и такви тенденции и интенции за поединични терористички акти и во контекст на намери за ослободување на делот од припадниците кои што се опфатени со случајот диво насилие. Министре, значи ова што каже Стефче Јакимовски, вие не го демантирате? Не го демантирам апсолутно, за тоа што постојат информации. Групата е составена од 40 поранешни терористи. Не би сакал да приоритизирам сега во однос на групата, колкава е групата и од колку терористи е составена, но има постојани тенденции и интерес од поединци од Косово во однос на следењето на настаните поврзани со судскиот случај за косовската терористичка група, поврзан со кумановскиот случај и во контекст на, нели, намери за евентуално нивно ослободување. Гледате дека постојано имаме засилено обезбедување при сите тие процеси. Судење, да. Има најави дека може би членови на семејства на високи македонски владени или политички функционери се предмет на можна киднапирање од страна на оваа група? Има такви најави? Па сега не би сакал да приоритизирам до тој степен, но ние будно ги следаме сите состојби поврзани со овој комплекс на прашање поврзани со насилен екстремизам и со тероризам. Заканите се актуелни и ќе бидат актуелни и во иднина. Знаете дека и во минатото, ако тргнете од различните случаи кои што сме ги реализирали, како министр за внатрешни работи, дали Бродец, дали не знам, Радуша и икс други оперативни акции, вклучително и ова последна акција, значи во континуитет има ризици и закани од поединци од Косово, но живееме ние со тие ризици, службата интензивно работи и јас сум
убеден дека како и што досега успеваме да ги превенираме и да ги елиминираме тие закони, ќе продолжиме и понатаму на успешен и ефективен начин да одговараме на сите тие закони. Можете и сами да погледате почитувани гледачи што во текот на март и во текот на април се случуваше на таа гранична линија помеѓу Република Македонија и Република Грција во истиот период кога 5 борбени авиони на грчкото воено воздухоплоство ја надлетува територијата на Република Македонија и во неколку наврати го повредија македонскиот воздушен простор. Стратегијата е многу јасна и многу едноставна. Тоа што се случуваше на пример пред 20 години во Хрватска, кога треше таа воена линија да биде развлечена и воената линија да се простира од крајниот север до крајниот југ, односно од Вуковар па таму доле до Дубровник, требаше се прави и на територијата на Република Македонија. Да има одредени немили настани инциденти на територијата на Гевгелија и границата со Република Грција, да има одредени немили настани на територијата или на границата со Косово и да има одредени протести во Скопје. И кога сите тие работи ќе се спојат или ќе се контестираат во еден временски интервал, тоа значи дека некој свесно сакал да ја дестабилизира Република Македонија. Во тие групи се најдени 72 припадника на невладени организации, новинари или луѓе од тој NGO сектор. Грчкиот поранешен вице-премиер Теодорос Пангалос вели тамо во таа група се пронајдени одредени припадници на германски тајни служби. 72 од нив се фатени и им е изречена мерка забрана 6 месеци да престојат на територија на Република Македонија. Значи имаме некаде повторно средина на месец април обиди од страна на косовска страна за дестабилизација на Република Македонија, вие не демантирате дека тоа што кажува Стефчо Кимовски одговара на вистината, и имаме масовни протести во рамки на Република Македонија. Медиумите во Македонија, посебно Дневник, излезе со одредени анализи за средства, пари и конекции на тие групи кои протестираат со одредени странски разузнавачки служби. Можеме ли така контекстуално да ги врземе сите овие работи? Па како гледате и башка, значи да дополно, имаме 5 грчки борбени авиони кои нарушува територијата на Република Македонија тој 13-14 април во делот на Гевгелија и Битола. Па секој пат и ние ги гледаме работите во поширок контекст. Меѓутоа, гледањето во поширок контекст не значи дека и има конкретни докази за меѓусебна поврзаност на сите тие аспекти кои што вие ги спомнате. Јас пак ќе се вратам на случувањата пред Диво Насилје. Значи ракетирањето на објектите, поставувањето на експлозивни средства пред полициски станици, па нападот на Гошинце, на Карулата, па одземањето на оружјето, па после реализацијата, односно обидот за дестабилизација со акцијата во Куманово, која што има намера да ја реализират, па сето тоа знаете дека кореспондираше со масовни протести и во тој период полицијата беше фокусирана на обезбедување на протестите. Во тој период и од страна на позицијата, и од страна на опозицијата имаше протести, ако се сеќавате. И на некој начин тоа е поширокот контекст во кој продолжуваме ние и понатаму како полиција да функционираме, така да и во овој контекст сегашен актуелен да кажеме, тоа што го спомнавте, во тој поширок контекст да имавме нели постојан притисок од мигранти од грчка страна кои беа стационирани таму и до мене во еден див камп, но беше апсолутно организирана акција за пробивање на овој учествувале странски служби во тоа. Не можам да шпекулирам дали учествувале странски служби, но факт е дека се сакаше да се пробие повторно западно-балканската рута и да се попречат, односно да се елиминират сите препреки кои ние ги воспоставивме како држава во однос на редуцирањето на влезот на бегалци и во затварањето практично на тој див премин. Господине министре, некаде во тој временски период оставка се поднесо шефот на БНД или на германска тајна служба. Знаете, во период кога Германија се соочува со една од најголемите политички безбедносни кризи, а тоа е влез на мигранти на нејзина територија, одредена политичка криза, намалување на рейтингот на канцеларката Меркел, шефот на БНД се поднесе оставка. Значи може у Македонија да се случи такви работи, меѓутоа во една од 5 најголеми држави во светот, кога шефот на БНД се поднесе оставка, тоа мора да има сериозна причина, или да е фатен криминал, или да не се согласува со одредена политика, да не се согласува со одредена политика или стратегија на владата која е репрезентира и која е представува.
Во тој временски период, значи припадници на БНД, според кажување на Теодорос Пангалос, поранешен вице-премиер на грчката влада, се фатени во областа и домени како ги подготвуваат тие акции. Вие велите не би сакале да коментирате, меѓутоа, ајде, можеме ли нешто да кажеме, бидејќи тоа знаете, помина, ајде, така, во македонската јавност, а според мене еден од клучните настани, бидејќи ако гледаме геополитички и војната во Хрватска се беше пунктот ставен на две точки, Дубровник и Вуковар. Се развлекуваше хрватската одбрана или српската агресија. Исто и Македонија, Куманово, Гевгелија, двете крајни точки на таа магистрала север-юг. Факт е дека беше тоа организирано според сите индикации, според сите индикатори, според сите сознанија. Факт е дека имаше помеѓу бегалците и помеѓу мигрантите новинари. Така се представува дека имаат тие, нели, им делелици, соупътства. Да, да, секако, апсолутно има активен пристап во насочувањето на бегалците, но ние реагиравме брзо тогаш на враќање на сите овие субјекти заедно со се бегалците во назад во Грција, им дадохме, беа казнети мандатно и забрана, така да не сме се занимавале со профилирање поединечно на сите тие, бидејќи за нас клучно прашање беше да се одврти тој напад организиран, за да се попречи отварањето на Западно-Балканската рута повторно, што се вика. Пред 5 или пред 6 дена се појава в јавност одредени снимки кои се снимили во кабинетот на премиерот на Република Македонија во периодот кој премиер на Република Македонија Никола Груевски. Тоа не се телефонски снимки кои се снимили или се прибавени со прислушување на телефоните на одредени високи владени функционери. Тоа се снимки кои се атмосферски снимени, односно снимени во самиот кабинет на македонскиот премиер. И тоа дава една сосема друга димензија, многу потешка и многу поопасна димензија на целиот овој процес и на целата оваа афера со прислушкувањето, кој има крајна цел да дестабилизира Република Македонија. Минатата недела, значи некаде пред 4 дена се појавиле нови телефонски снимки, односно се појавиле нови снимки. Овој пат не телефонски снимки, туку снимки направени во кабинетот на поранешниот премиер Никола Груевски, значи тој период од 2011-2012 година. Ко Министерство за внатрешни работи не ви делува шокантно кабинетот на премиерот да може да биде сниман и тие снимки подоцна да бидат објавени во јавноста? Во секој случај тоа заслужува апсолутно внимание за истражување и за анализа. Веројатно ќе следат одредени мерки активности да се види кој е контекстот на тие снимки и на кој начин се направени тие снимки, така да во овој момент не би сакал да шпекулирам. Како е можно, министре? Како е можно кабинетот на премиерот, ако е тоа точно? Никој до сега тоа не го демантираше. Ако тоа е точно, значи овде не стана збор за прислушкувани разговори, овде не стана збор за телефонски разговори, овде стана збор за снимени разговори во кабинетот на премиерот на едно од двете најмокни институции во рамки на Република Македонија. Факт е дека амбиентално тоа. Да, тоа не е телефонски, да. Таков заклучок може да се извлече. Амбиентално е, но контекстот треба се истражи дополнително. Има ли Верушевски, имал ли Верушевски капацитет да може самиот да прави и такви снимки? Во однос на Верушевски сега не можам да шпекулирам да има капацитет да прави такви снимки, но тоа што го знам јас од истрагата која што ние спроведуваме после излегувањето во јавноста на лидерот на опозицијата со незаконски со содржини од незаконски следени комуникации, ние на експлицитен начин успеавме низ една предистражна постапка која што беше после процесирана, обезбедивме доволно докази и основани сумнења, според кои практично Верушевски имал една активна улога како субјект кој делувал класично агентурно, создавајќи агентурна мрежа, и тоа не го зборувам, тоа што го зборувам не е спекулација, туку тоа е врз основа на докази. Еден од субјектите кои што беа вклучени во таа мрежа имаше и признание и спогодување за вина, така да тие докази се експлицитни, и во тој контекст, значи Верушевски беше вклучен целосно во, односно беше и субјект кој ја организираше таа активност и кој раководеше со таа активност, но во однос на амбиентално снимање не би сакал да шпекулирам, бидејќи немаме информации. Тоа е некаде поно што може се слушни 2011-2012 година. Грото или најголем дел од овие телефонски прислушкувани разговори потекнуваат од тој временски период. Верушевски се јавува како носител на целиот тој процес. Кој ќе направиме е најде да речеме аматерска анализа, тоа може да биде или слушано од страна на луѓе уфрлени, не знам, од некој што сака да прислушкува, или луѓе од самиот кабинет
кои тоа го правеле за одредена нокна на пари и така натаму и така натаму, или одредени мокни странски служби кои можат да си дозволат така софистицирана опрема да може да преслушуват кабинет, например. Начинот на спроведување или модус операнди, тоа што ги има направено Верушевски со неговата агентурна мрежа која што ја тој имаше создадено, а тоа е практично иста структура која што и во 2001 година го имаше извршен упадот во Управата за безбедност и контрразнавање, укажува практично упатова како индикатори на еден класичен агентурен пристап или агентурен метод на собирање на информации или на упад во безбедносен систем. Од кога датира таа агентурна соработка? Велите дека класичен агентурен модел. Според моите информации, некаде 2010 година таа група е на некој начин формирана, агентурно е врбован господинот Костовски да работи за Верушевски за таа цела структура. Дали 2010 година коректна или имате информации дека и пред 2010 година има одредени такви активности? Доказите со кои ние располагаме, односно доказите кои ние ги обезбедивме, датираат од овој временски период и тоа се докази кои ги собравме врз основа на судски наредби и наредби од јавно обвинителство за претреси за обезбедување на компјутерски системи. Во тие компјутерски системи ние најдовме доволно докази и содржини кои практично на некој начин преку кои на некој начин ние ја враќаме целата ситуација од почеток како почнало тоа агентурно делување или како почнало тоа врбување, ангажирање од страна на Верушевски на или активирање на овие субјекти едниот поранешен вработен во Управата за безбедност и контрразнавање, а другиот во моментот беше, значи, еден од клучните играчи во поддржувањето на системот, да. Човекот кој има инсталирано системот за прислушкување или таа така наречена израелска опрема. Да се вратиме на аферот пред малку, кога незаконски е прислушкуван премиерскиот кабинет. Тоа е работа кога секоја нормална држава предизвикува сериозни политички турбуленции, бидејќи тука се постава прашањето кој може да биде доволно силен, да биде доволно опасен и доволно организиран да направи или да спроведе на таква политичка и безбедносна операција. Дали се тоа луѓе од непосредното окружување на македонскиот премиер, дали се тоа луѓе од безбедносните структури кои се платени тоа да го прават, или тоа се сериозни странски обавештајни агенции. Има ли допирни точки помеѓу аферата Шпион и оваа афера на чие чело се наоѓа Зоран Верушевски? И двете на некој начин почиват на исти модели на функционирање, станува збор за незаконски стекнати материјали и можност да продажба или тргување или давање на тие материјали на одредени странски разузнавачки служби. По конкретниот случај со аферата Шпион се спомнуваше Грција и се спомнуваше Унгарија или Мађарска, поврзано предпоставам со ова продажба на македонски телеком и телекомуникација на Мађар телеком, а во конкретниот случај со Врушевски се уште не знаеме кој е чадорот и каде завршуваат нели тие така незаконски стекнати материјали, меѓутоа дали тие два случаи може да бидат споени или има некоја допирна точка помеѓу тие два случаи? Па нема функционална поврзаност меѓу тие два случаи, можеби има поединци, да кажем, поширок контекст, но дефинитивно функционална поврзаност не гледаме во овие два случаи. И таму има припадници на МВР, на безбедносните структури, на војното разузнавање. Така е, и во тој контекст има одредени сличности. Меѓутоа, функционална поврзаност на овие два случаи не можеме да утврдиме или не се утврдени. Кога таа група ги воспоставува релациите со Зоран Заев? Значи, по оние информации со која се располагам, ако 2010-та е агентурно формирана таа група, дека првичните контакти со Зоран Заев се некаде 2014, значи 4 години подоцна. Што правеле тие 4 години? Зашо чекале 4 години? Зашо дури после 4 години му пристапуваат на Зоран Заев? И тоа е точно. Значи 2014 они стапуваат во контакт, во комуникација со Зоран Заев и тука почнуваат активности за отстапување на овие материјали. Ние тоа не го зборувам напразно, тоа го зборувам врз основа на иако е актуелен предмет, го зборувам врз основа на доказите со кои располагавме и кои ги обезбедивме во тој период. Самите беа свесни за потенцијалот за грозувачки на овие содржини. Дури во меѓусебната скайп комуникација спомнуваа дека е можно да дојде до дестабилизација и до судир до граѓански судир во Република Македонија, но сепак они одлучија на Зоран Заев да ги отцепат овие материјали за да бидат објавувани и да бидат компрометирана врвушката на ВМРО ДПМН. Иако во тие првични преписки доста пежоративно, доста негативно се изразуваат околу Зоран Заев, го нарекуваат Зајко. Нема доверба во неговиот капацитет. Некој ги врзува со Зоран Заев или сами ја воспоставува таа комуникација? Гарантира ли некој сушност за Зоран Заев пред нив? Не би сакал да спекулира во тој контекст, но факт е дека имало доста временски период кога они
правеле анализи и проценка на кого да ги дадат тие материјали и кого да го стават во функција преку тие материјали. Министре. Да, е тоа нивна иницијатива или пошироки иницијатива, тоа не би сакал да спекулирам. Ова агенторна група која некаде 2010 година ја формира или задна е стои Зоран Верушевски, а треба истрагата да покаже кој стои за Зоран Верушевски, функционира 4 години и во периодот 2010 до 2014 година секојдневно комуницираат, ги анализираат прибраните незаконски снимени телефонски разговори, ги селектираат и пикираат 6 до 7 луѓе кои се од најблиското окружување Никола Груевски, кој се нивна потенцијална мета и на тој начин сака да ја дестабилизират политичката структура или владата в рамки на Република Македонија. Ако вие пикирате 6 или 7 луѓе од најблиското окружување на македонскиот премиер и перманентно ги бомбардирате со тие бомби, телефонски разговори, тогаш имате една единствена цел да дојде одредено рекомпонирање на политичката карта и политичката сцена во рамки на Република Македонија. Оно што можевме да го слушнеме во јавноста, од овој судски процес подкуп, значи Зоран Заев подолг временски период беше под ПИМ мерки или предходни истражни мерки. Дали оној период кога се воспостава комуникацијата помеѓу Верушевски и Зоран Заев, Зоран Заев е под такви ПИМ мерки за друг случај? Добро, јавноста знае дека нели актуален е случајот, класичен коруптивен случај. Применет се посебни истражни мерки во тој случај. Тоа кореспондира со временскиот период на предизбори. Така да... Тоа значи 2013. Па да. Тоа значи дека и во периодот кој ги воспостава релациите со Верушевски е следен по тие предистражни мерки? Може се видат првичите контакти, ги имате документирано? Значи, последните истражни мерки се однесува на коруптивниот случај и во тој контекст содржините што беа обезбедени практично беа во врска со докажувањето на овој коруптивен случај, но кореспондираше со, пак ќе кажам, со периодот на избори. Имате документирано средби помеѓу Верушевски и Заев? Па сега, бидејќи се актуелни судски предмети, не би сакал да одам во премногу детали, но јавно се знае дека имаше и такви известувања информации, дека беа утврдени такви контакти меѓу Верушевски и Заев. Имавте одредена акција во Струмичката општина, беа запилените неколку компјутери, беа запилените или беа викнати на разговори луѓе кои се вработени тамо во кабинетот или во поширокото обкружение на Зоран Заев, дојавте ли до одредени сознанија кои упатуваат на одредени криминални активности по целата таа операција? Тоа е оперативна активност која што се още не е завршена. Причината за оваа оперативна активност и основата е практично во претходно собрани информации и сознанија и, би кажал, докази за учество во избори на регуларности на една структура на една група во Струмица, која што на незаконски начин ги менеджирал, учествувал во менеджирање на изборните процеси. Врз база на сознанијата кои ги имате, има ли индикации? Врз база на информации и врз база на докази. Има ли но не би сакал да спекулирам сега во докази. За учество на бугарско криминално подземје во изборите Струмица 2013 година? Немаме такви индикации, но поединци кои што биле вклучени се разбира дека имаат поширок конекции, но не би сакал сега да спекулирам дека има нели македонско-бугарска конекција генерално. Сума сумарум, сите се плашат кога ѓаволот крст да кажат кој е чадорот кој стои за Зоран Заев, за Зоран Верушевски, дали станува збор за една иста структура или да е исти чадор и каде е локацијата на тој чадор, дали е во Лондон, дали е во Виена или може да во Истанбул. Ќе кажеме ли кој е чадорот? Исти ли е чадорот за Верушевски, за Заев? Не би сакал да спекулирам во тој дел затоа што навистина е еден сложен процес, актуелен процес, така да специјалното јавно обвинителство веројатно продолжува со расчистувањето на активностите врз основа на нивната теорија на случај што они ја градат. Другиот случај што беше поврзан со Зоран Верушевски веројатно ќе биде актуелен и ќе трае се уште, така да оставаме судската постапка да даде одговор на овие клучни прашања и многу суштински прашања. Не треба да биде човек многу паметен или безбедносно инверзиран за да може да поврзе дека 2 и 2 е еднакво на 4, а тоа е дека одредени структури кои се многу блиски до Лондон се многу активни, да не речам се најактивни во целата оваа операција. Например,
огромно количество на новинери кои поминаа школата на BBC. Одеднаш, од никаде се појават на јавната сцена и се главни во сите тие процеси. Како второ, одредени структури кои службувале во Лондон, а сега се газди на одредени македонски телевизии, се исто така вклучени во целиот процес. Одредени невладени организации кои на времето ги формираше господинот Марк Дикинсон, кој беше британски амбасадор во рамки на Република Македонија, а сега еден од главните британски агенти на МИШЕС на територијата на Република Косово, и исто така се вклучени во целиот овој процес. И тоа на некој начин остава впечаток или остава доволно простор да се постави дилемата и прашањето. Која е улогата на Лондон во се она што се случува во Република Македонија? Вие ги следите медиумите, ги следите и официјално, ги следите преку вашите служби или за комуникација со медиумите. Во медиумите пред еден месец, и ако не сакате да одговорите, јас тоа прашање сакам да ви го постам, бидејќи сметам дека е едно од клучните прашања од кои зависи безбедносна и политичката ситуација и стабилност во рамки на Република Македонија. Во Дневник, ако не се лажам, ја објавија серија на текстот кај што се вели дека главниот чадор е со седиште во Виена, дека станува збор за британски разнавачки служби со седиште во Виена и одредени амбасадорски имиња кои се спомнат од Анкара кај што службувале претходно и во Вашингтон. Има ли нешто точно во тоа? Еве, не мора да кажете имиња, не мора, дали има нешто точно во тоа? Навистина не би сакал да навлегувам сега во содржините на тие написи кои што беа од еден новинар во неколку продолжения, но за расцветување или за расчистување на такви случаи навистина е потребен временски период. На временска дистанца. Од една друга временска дистанца со еден систематски пристав во истражувањето или продолжување на истражувањето на сите аспекти од овој случај. Значи не е само судскиот аспект на случајот. Не знам што го поставам прашање. Видите, најголем дел од новинарите кои имале комуникација со Лондон, со BBC или со таа структура се вклучени во овие, се вклучени во овие протести. Овие невладени организации кои се финансирани од Лондон се најактивни од целата ова структура и овие случувања во рамки на Република Македонија. Одредени газди на телевизии кои се најактивни подржувачи на сите овие процеси службувале во Лондон. Значи, премногу Лондон и МИШЕ структурите се јавуваат во целиот овој процес за тоа да биде една обична коинциденција на крајот на криштата. Факт е дека големите служби имаат разнавачки интерес во регионот. И тоа не може да се скрие или тоа не е тајна. Тоа не е тајна. Меѓутоа, не можам тоа да го поврзам со случувањата во Република Македонија. Нема докази за такви конекции или такви поврзувања. Иако министерот Митко Чавков по струмичка линија не сега да потврди тоа што го знае цела Струмица, ние ќе потенцираме еден факт дека сопругата на Чаушот е од потесното фамилиарно стебло на Зоран Заев, односно од пошироката фамилија на Зоран Заев, а сопругата на Чаушот. Не велам дека таа е врската помеѓу Чаушот и Зоран Заев, меѓутоа тој факт би било добро да биде нотиран. Кога Чаушот влегува во игра во целата оваа ситуација? Па Чаушот некаде според нашите информации влегува многу рано во оваа игра и мислам дека влегувањето некаде пред последните парламентарни избори. Значи пред 2014 година. Да, пред последните парламентарни избори, така кажуваат нашите информации. Дали има одредени точности и веродостојности во информацијата дека сопругата на Чауш е дел на поширокиот клан или семејството на Зоран Заев? Немам такви информации. Знам дека има потекло од Струмица, некој е потекло од Струмица. А дали е во поширок роденска врска, немам такви информации. Мислам дека такви информации не се потврдија. Факт е дека субјектот тука, дека е Чауш. Ве велите дека во споставува комуникација 2014. Да. Има одредени сигнали, индикации, дека уште 2013 година, после победата на Зоран Заев и доаѓањето на лидерско место во СДСМ, Чаушот има воспоставање или има обиди за воспоставување на одредена поблиска комуникација со Зоран Заев? Значи една година порано, јас би го вратил период, дека дури 2013 има. Дали во вашите истраги околу тој случај се наоѓат елементи да па, се потврди? Сега не можам да се сетам дали крајот на 2013 година или почетокот на 2014 година, но во секој случај има докази за таквата комуникација и за таквите односи изградени. Што му гарантира Чауш на Заев? Што му ветува, знаете? Тие воспоставувате на доста блиска соработка. Оние што беа информации пласирани во периодот кога апсен Чаушо дека неговата супруга се јавува на Зоран Заев, укажува за една блискост помеѓу тие две семејства. Во тој контекст би изразил јас мојата грижа, да кажеме, сега во овој од оваа позиција како министер за внатрешни работи, но и како професионалист кој долго време работел во Министерство за внатрешни работи, опасна е спрегата која што се воспоставува независно за какви цели. Спрегата меѓу политичкото и криминалното подземје, независно за какви цели.
спрегата која што се воспостава меѓу полицијското и криминалното подземје. Му гарантирали Чаушот на Зоран Заев одредени блиски релации со косовското подземје. Значи Чаушот се наметнува токму со потенцирање на неговиот на неговата можност и потенцијал да обезбеди значителен број на гласачи, не знам, од исламска верска заедница, преку исламска верска заедница со исламска верска исповед и така натаму. Значи лицитирањето околу прилогот што тој може да го даде за изборни цели. Завршуваат ли материјали или дел од тие снимени телефонски и незаконски стекнати материјали од Зоран Заев кај Чаушот? Пронајдовме и одзедовме хард диск на кој имаше огромен број на комуникации од незаконски содржини од незаконски следење комуникации. Два хард диска всушност. Во два наврати, во два различни времиски периоди. Во првиот случај беше еден хард диск. Тука колку што јас се сеќавам, бидејќи постапката беше веднаш процесирана, но од контактите и соработката со моите колеги, содржините беа претежно се однесуваа на субјекти од албанска национална припадност и имавме докази обезбедено за конекцијата на Чаош со Зоран Божиновски. На преко Skype линија имаше практично дистрибуција на дел од содржините кои што ги поседуваше Чаош. Зборувам пред првата акција. Втората акција. За после извесен временски период да ни се потврдат тие докази со објавувањето на приватни разговори од луѓе од албанска националност. Веднаш после победата на Зоран Заев и неговото доаѓање на чело на СДСМ се воспоставува таа релација, безбедносна, политичка, па може би финансиска, помеѓу Зоран Заев и апсенитот, веќе осудениот Чауш, кој му гарантира на Зоран Заев одреден квантум на гласови од муслиманска вероисповест кои би гласале за СДСМ. За возврат бара одредени материјали кои ги добива од Зоран Заев и се друго е веќе историја. Дали со тие материјали се уценувани одредени бизнисмени во рамки на Република Македонија? Дали се рекетирани? Што е правено со нив? Дали се продавани на косовскиот пазар? Тоа треба да го покаже истрагата. Има одредена информација дека снимките кои се на вториот хард диск или елементите кои се на вториот хард диск составани во јануари месец оваа година. Тоа значи дека составани после оној период кој Зоран Заев изјавува, јаде да речеме пред камерите, ги однесо сите тие снимени материјали во седиштето на специјалното јавно обвинителство. Дали се точни информации дека на вториот хард диск кој е најден кај Чаушот се материјали кои се ставени во јануари оваа година, значи најмалку еден месец од моментот кој сите материјали според договорот во Пржино требале да бидат предадени на специјалното јавно обвинителство. Точно, и тоа покажува дека се нема контрола врз тие материјали. Значи нема никој контрола на темата. Значи апсолутно одговорно тврдам дека се нема контрола врз тие материјали. Во хард дискот практично ја најдовме содржини кои беа различни од содржините во претходниот хард диск. И точно е дека се креирани, точно е дека креиран во јануари месец, додека Чаош е на издржување казна затвор во Идризово. Односно притвор во февруари месец, тоа е во почетокот на јануари месец, во почетокот на февруари месец се креира УСБ-то. Значи и таму имате содржини. Значи материјали кои треба да бидат, пренесени на СЈО, не се пренесени, значи, туку се ставени на хард диск. Значи се нема контрола врз тие материјали. Има ли уцените бизнисмени? Абсолютно. За некои бизнисмени беа објавени снимки и претпоставам дека тоа беше предупредување до нив или ќе платите тоа што се бара од вас или ќе бидат објавени дополнителни снимки. Огромен интерес имаше за овие содржини и пред ние да ги обезбедиме од Чауш и од кога ги обезбедивме од Чауш, значи од лица од криминалното подземје во Република Македонија, од лица од криминално подземје во Косово, имаше интерес од Србија, од поединци, така да содржините, веројатно, за овие содржини се нудија и пари за да се поседуват и токму тоа беше и причината за отпочнувањето на вториот дел од акцијата према Чаош, за да ги пресретнеме или да ги попречеме активностите за уцени кои што веќе според информациите беа актуелни или постоја. Платили ли рекет? Имате ли индикација дали платили дел од бизнисмените кои се рекетирани рекет? Имаме информација дека имало активност према одредени бизнисмени, меѓутоа тие истите не ги пријави таквите случаи и не знаеме практично што се случило понатаму. Но тоа беше причината ние да преземеме дополнителни активности, да ги пресечеме тие тенденции и тие намери. Имаше дори пишување во јавноста, беше спомнато името на Бекир Асани, ако не се лажам, презател на општинската организација на ДУИ во Чаир и негово
лагање или негова комуникација со Зоран Заев, па дури одење во Србија, кај што лично би се сретнал со новинарот, ајде да речеме Зоран Божиновски, и кај што им се заканил дека ако не се престане со објавување на бомбите, кај што се поврзо со високи функционери на ДУИ во тој момент, или високи функционери на македонската влада од страна ДУИ, дека тој ќе земи правдата во своја раце. Дали Министерство за внатрешни работи има индиции дека е одржана така стрела помеѓу Зоран Заев и помеѓу Бекир Асани? Само еден или два случаи имаше на пријавување на случаи на уцена и изнода. И јас во едно од моите интервјуа кои претходеа на таквите информации што сега ги зборувате, а мислам дека тоа претходеше и на едно интервју од Али Ахмети, мојата грижа и тога што ја манифестирав и сега, тоа што немаше пријавување на случај, тоа само по себе значи индикација дека е можно и веројатно дека луѓето, некој од луѓето или некој од жртвите или некој од оштетените ќе земат правото во своја раце, така да не ги исклучувам овие информации, овие сознанија дека биле реалност и дека се случиле, бидејќи сепак немаме пак пријава на конкретен случај. Бивши југословенските искуства и балканските искуства ни говорат дека не се возможни политички промени во една држава по насилен пат, ако делови или реслови на тие тајни служби или на криминалното миле не сме на страната. Тоа се случи во Бугарија, кој беше буткан Бојко Борисов, кога тоа криминално миле кое контролираше босот на бугарската мафија Алексеј Петров ја смени страната. Тоа се случи и со земјоскиот поем во Србија. Дали тоа требаше се случи во рамки на Република Македонија? Минатата недела дел од српските и дел од хрватските медиуми излегува со одредена информација дека лицето Даут Кадриовски, тој е еден од 10 најбогни наркобосови или најбогати наркобосови во светот, очигледно еден од клучните наркобосови во регионот, учествува во финансирање на протестите во Црна Гора, во Босна и Херцеговина, а се спомнуваше на фонот дека може да учествува во финансирање на протестите во рамки на Република Македонија, значи надвор од овие NGO и невладени организации финансирани од Сорос. Значи ова се информации објавени во хрватските, српските медиуми. Имали нашето МВР индикации дека Даут Кадриовски, кој со потекло од Скопската околина, еден од најмокните наркобоси, учествува во финансирање на одредени незаконски активности за рушење на влади во овие неколку држави? Конкретно за ангажман на овој субјект што вие го спомнавте, на оваа личност вие што ја спомнавте, немам информации. Меѓутоа, јас ќе повторам тоа што го кажав и на почетокот. Опасна е тенденцијата на стварање на политичко криминално подземје или спрега на политичарите или на политичката активности со субјекти од криминалното подземје, затоа имаме веќе многу јасни и недвосмислени индикатори во Република Македонија. Ако бидејќи ние покрај собирањето на информации и покрај попречувањето или превенирањето на насилствата при протестите кои што се манифестираат од поединци, ние вршиме систематско собирање на информации и профилирање на одредени лица кои се пројавуваат со незаконски активности во рамките на протестот, на протести или под превезот на протестите. Значи имаме луѓе од криминалното подземје кои што взимаат активно учество во протестите. Да, апсолутно. И сега. И не само тоа, него имате случај уште една потврда на таква спрега, политичка криминална спрега. Имавме случај нели на обид за убиство за на еден од обезбедувањето на поранешниот директор на управа за безбедност и контрразнавање. Да, тоа е случај Венеција. Во кафаната Венеција или кафичот Венеција. И тоа е практично на линија на овие индикации и на овие тврдења кои ги изразувам или кои ги изнесувам. Пред нешто повеќе од еден, а пред нешто помалку од два месеци во строгиот центар на Скопје, спорти пазачото Бонјаковец во една од кафетериите во Трговскиот центар Бонјаковец беше нападнато обезбедувањето на поранешниот директор Дебека, господино Сашо Мјалков. Учесници во тој напад се дел од криминалното миле, блиски на СДСМ. И тука се постава прашањето, кој е тој што го активира криминалното миле? Кој е тој што му гарантира на криминалното миле дека нема да биде полициски или политички санкционирано и кој му гарантира на криминалното миле дека подоцна ќе може лесно и слободно да напушти територијата на Република Македонија? Дали поранешниот министар Оливер Спасовски требаше да биде чадор на сите тие процеси и на сите тие операции? Тоа некаде пред месец и пол дена, да, кај што тројца припадници на обезбедувањето или поранешни припадници на обезбедувањето на Сашо Мјалков седат во вечерните часови и доаѓаат криминалци кои се од Ѓорчо Петров, ако не се лажам, станува одредена караница, тепачка и е повреден со шрафцигер во должина од 12 сантиметри. Така. За таа случка говорите, нели? Така. Меѓутоа, тоа е директна закана. Таа случка не ја коментираме од аспект на класичен криминален случај. Од аспект на извршителот и врските и блискоста на извршителот со
со поединци од Социјал-демократскиот сојуз. Дали на припадници на криминалното подземје им е ветено дека ќе бидат амнестирани по промена на власта во рамки на Република Македонија, се охрабрувани да прават вакти активности, бидејќи знаете, сите искуства на бивши југословенските или бившо, не знам дали речено на балканските простори, кажува дека промена на власта е возможно ако одредени структури на тајните служби, имаме тука случај Верушевски и оно што случуваше со операцијата Шпион, и одредени криминални структури ја променат страната и застанат на одредена друга страна. Овие криминални активности се доста сериозни во рамки на Република Македонија. Дали на одредени криминални босови и групи им е гарантирано дека при промена на власта ќе може да уживат одреден легитимитет, дека ќе може да уживат несанкционирање да бидат законски и дека ќе можат со одредени средства што ќе ги спечелат во дадениот период да излезат надвор од Република Македонија да не бидат чепнати. Не сакам да спекулирам дали им е ветено, но факт е дека кај тие субјекти кои мотивот на овие субјекти да се стават во функција за политички цели практично е нивното очекување да добијат одреден бенефит. Значи, не би сакал да спекулирам дали им е ветено нешто, но очекувањата нивни се недвосмислено јасни. И за тоа се ангажираат. Ако одредени криминалци... Веројатно, политичка платформа не е кај ни вклучната работа. Да, со одредени... Криминалните интереси се пред се клучниот мотив кој ги тера. Каква е улогата на вашиот предходник, Оливер Спасовски, во целата таа операција? Требаше да биде чадор, нова криминална структура, која може би се потребите на одредени политички разврски, треба да преве никакви активности по македонските скопските улици? Независно за која политичка структура се работи или независно за кој политички субјект во, или личност во политички структури се работи, спрегата со криминално подземје на кратки стази, односно не дава резултат на долги стази, напротив, представува практично еден потенцијал за компрометација и на личностите кои воспособува комуникација со нив и на политичките партии кои воспособува такви пакти со или користат такви услуги на криминалната мрежа. Така да и во тој контекст Оливер Спасовски имаше можност и мислам дека на некои од порталите да се види и со во друштво со учесникот кој што беше во обидот за убиство на еден од безбедната на бишиот директор на УБК, имаше нели низ порталите снимки заедно со Чауш, така да не ги редам. Значи, може да се најат одредени индици. Абсолютно. Дека може да делувал како чадар. Но тоа е штета. Тоа е штета и за и поединишна, и за партија, и за обществото генерално. Имаше информации дека пред прво предавањето на власта во рамки на Министерството за внатрешни работи, има горење на одредени доказни материјали и одредени информации. Само се пушти, ајде да речеме, еден балон во јавноста и подоцна воопшто не беше ништо демонтирано на таа тема, ни од страна на Министерството, а ниту пак од страна на луѓето кои се посочува. Станоше збор конкретно за господинот Пивоваров, Владо Пивоваров, поранешен шеф на војното разузнавање некаде пред 10 години, сега десна рака или еден од најблиските соработници на господинот Оливер Спасовски. Дали Министерството може да потврди или да демантира дека пред процесот на прво предавање на власта тука во Министерството биле горени одредени материјали од страна на господинот Пивоваров? Тоа е дел од некои хајки кои ги правеле, па материјалите ги гореле и беа најдени одредени остатоци од таков некој материјал, што не би сакал да го предоцира. Ова интервју со министерот Митко Чавко го снимавме саботата, значи два дена пред да биде емитувано. Во моментот кога ќе биде емитувано, веќе знаете што се има случено во понеделникот на 6 јуни, бидејќи Шарената револуција најави одредени настани кои ќе го сменат текот на македонската политичка историја. Меѓутоа, можеме да го прашаме Чавко два дена пред тоа што се најава дека ќе биде направена Шарената револуција, дали постојат сериозни индикации или најави дека може да биде политички и безбедносно дестабилизирана Република Македонија. Како ја дефинирате моменталната безбедносна ситуација во рамки на Република Македонија? Сака ли некој судир на полицијата со македонските граѓани кои протестират по Скопските и по останатите македонски улици? Дали некој сака да испроцира судир на полицијата со тие граѓани кои протестираат? Не сакам да спекулирам дали некој сака, но можам одговорно да тврдам дека нема да дозволам полицијата и Министерството за внатрешни работи да влезе во конфликт со граѓаните на Република Македонија или во конфликт со оние кои што протестираат со
со денови наназад, бидејќи, како што кажавте, и сум кажал неколку пати порано, сосема е легитимно правото на секој поединец, група, партија, здружение да протестира, да го изрази својот револт, но мора да се прави дистинција од криминално однесување од поединци во рамки на такви протести. Тука некаде крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете ги рекламите и подоцна ќе се вратиме да одјавиме емисијата. Ве мачи вишок желудочна киселина, жиговина или надуеност? Имате пожар во стомакот? Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со кафетин колд. Кафетин колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Zinaiko German Lemonade. Малпигија е маргината или позната како ацерола. Исклучително богата со природен витамин С и потекнува од Барбадос. Сега ацеролата е достапна за сите. 100% природен витамин С за деца. И природен витамин С за возрастни. Затоа, за моите најблиски, јас одбрав Ацерол Алкалоид. Таблети за џвакање со природен витамин С и неодолив вкус. Ово беше мисета во центаре со Маско Ефто, почитувани гледачи. Ние се гледаме идниот понеделник во исто тоа време. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си.